Граѓаните од рано утро во тргнаа во лов на поевтини прехранбени производи. Во дел од маркетите ги затекнаа старите по високи цени, во дел пак цените се намалени, но според граѓаните далеку од доволно. Дел од потрошувачите кои ги анкетираше телевизија 24 велат дека на крајот народот нема да почувствува никакво поевтинување. Според пресметката на граѓаните, истите производи кои што денеска се со намалени цени драстично биле поскапени во последните две недели. Да бидам искрен, не сум заприметил ништо посебно. И да бидам искрен, понатаму со возраста нити па очекувам дека ќе биде она што е ветено од владата. Мицковски не само трговците, сите нас низ игра, крајно некоректно, од неговиот старт како премиер. Видов, ама не се намален. Есенската кошничка повторно ќе биде скапа како и досега. Трговците не изигруваат цело лето. Ги изголемуваат, па ги намалуваат. Има некои производци, некои продукти, да. Според заменик министерот за економија, владата дополнително ќе прави намалување на цени на производи. На трговците им порача дека за непочитување на мерката ќе има казни. Една напомена, значи трговците да внимават да спроведуваат комплетно мерката како што е предвидена, бидејќи се предвидени казни, а тоа ќе го утврдува на лице место пазарниот инспекторат. Па добро ги имаме информациите од терен, знаеме дека некои, ајде да наречам неразбрани трговци, прават такви манипулации на штета на џебот на граѓаните. Сегде каде што има утврдено такви манипулации, ќе гледаме да има ригорозни казни. Од Сојузот на синдикати на Македонија велат дека трговците ги искористиле најавите за воведувањето на ограничените маржи за да ги зголемат цените на основните прехранбени производи и како што велат на тој начин дополнително да се збогатат трговците и да си ги осигураат зголемените цени додека трае одлуката за ограничувањето на маржите. Загрижува податокот во делот на трошоците за исхрана и пијалоци за месец септември, кои изнесуваат 23.034 денари, споредено со месец август 22.317 денари. Истите како трошок се зголемени за 717 денари, што покажува дека трговците во текот на месецот ги искористија најавите за воведување на ограничени маржи или цени, за да ги зголемат цените на основните прехранбени производи, пред објавување на одлуката на владата во Службен весник. На крајот на овој месец на сила треба да стапи законот за нефер трговците практики, кои треба да ја ограничи маржата на околу 2.500 производи. Во така наречената есенска кошница на владата има 73 производи, меѓу кои ориз, брашно, млечни производи, месо. Опозицијата оваа мерка ја квалификуваше како манипулација врз граѓаните.